Мојата визија беше јасна. Собранието дом за сите. Собрание што го олицетворува институционалното достоинство, што го штити парламентаризмот, што го зајакнува консензусот за стратешките прашања и што дејствува одговорно кон европските аспирации на државата. Се разбира, две години не се доволни за да се исполнат сите цели. Пред нас има уште многу работа, уште многу реформи што треба да се продлабочат и уште многу очекувања на граѓани што треба да се исполнат. Но цврсто верувам дека поставивме стабилни темели врз кои можеме да продолжиме да градиме. Во ова двегодишно патување уште појасно разбрав дека институциите не можат да бидат зајакнати од поединец, туку од луѓе кои веруваат во својата мисија. Во најтешките моменти, кога одговорноста, притисокот и времето се бореа едни со други, сватив дека нашата задача не е да го бараме најлесниот пат, туку вистинскиот пат. Не оној што му служи на моментот или на субјектот, туку на оној што му служи на интересот на државата. Затоа, овие две години од мојот мандат не ги гледам како конечна цел, туку како чекор на патот што продолжува. Овој ден е можност да видиме што сме постигнале заедно и да разбереме уште колку многу останува да се направи.